А заради големото значење на оваа институција не само за Битола, туку и пошироко за Македонија, денеска во Актуел со Лилјана Христова, директорка на музеот. Добро дојдовте во Актуел на Тера. Добро ве најдов и поздрав до гледачите на Тера телевизија. Честитки еве за овој голем јубилеј. Тоа беше податата на вчерашен ден, точно во 5 часот. Така и нашите вести се во 5 часот, па еве некоја коинциденција, но затоа денеска го правиме ова интервју. Јас ви благодарам за поканата и за честа која ни ја направите во по повод на нашиот 80 годишен јубилеј. Зборувавме во претходниот прилог нели за историските моменти. Рековме дека таму последно е тоа завод и музеј галерија, потоа сега како гласи називот комплетен ова институција? Комплетен назив на институцијата е Национална установа Завод за заштита и музеј Битола. Тоа е национална установа од капа на Министерството. Капа на Министерство за култура, она што е специфично за Законот за заштита на културното наследство и Законот за музеите, тоа е од должност на сите заводи и на нашиот и на нашата институција. Некогаш повеќе кога зборуваме за културата и за уметноста, повеќе може би во јавноста е поприсутен еве например Битолскиот театар, меѓутоа еве музеот има 80 години, значи постоење. 80 години не е мала бројка, тоа е многу значаен јубилеј. Ние планираме ова година, цела година, сите активности кои што ги работиме да видат посветени токму на јубилејот на 80 години од формирањето на музеот и ќе се трудиме максимум да реализираме не само програмата што имаме предвидено, туку и нешто повеќе што верувам дека на сите посетители ќе му биде од интерес затоа што имаме проекти кои на вистина заслужуваат посебно внимание не само од музејската дејност, туку и од заштитната и од презентацијата на целокупното културно богатство кое го поседуваме како музеј. Интересни сте за странските гости и посетители, се зголемува бројката од година во година? Да. Да, можам да кажам дека секоја година бројот на посетители е се поголем. Ние имаме повеќе пунктови кои што можат да се посетат. Тоа е покрај постојаната музејска поставка во нашиот музеј и спомен собата на Кемал Ататурк. Исто така имаме меморијален музеј на Илинден во Смилево. Имаме спомен куќи на Гоце Делчев и на Стеван Наумов Стив, кои што исто така имаат постојани поставки. Локалитетот Хераклеја Линкестис, нашето е најпривлечен за туристите. Да, да. Можам да кажам дека во последно време подеднакво сите туристи кои што доаѓаат и во локалитетот Хераклеја Линкестис доаѓаат и во музеот. Има моменти кога на вистина сите се мобилизирани да ги услужат нашите посетители. Има посетители во летниот период, еве сега почнува тој бран туристички од март и секој ден има автобуси кои што не посетуваат. На големо и учениците се доста присутни преку тие организирани посети. Со учениците посебно имаме некоја програма едукативна која што ја прилагодуваме токму на возраста на учениците, не само за странските и учениците од републиката, туку и за нашите ученици. Програмата на вашата национална установа нели беше одобрена и поддржана од страна Министерството за култура. Тоа се многу проекти вака читајќи таа програма, меѓутоа еве неколку поголеми капитални најзначајни. Да, на големо задоволство имаме доста богата програма оваа година и јас ќе посочам само некои кои што се издвоени како капитални проекти за кои веќе имавме некои најави. На пример, Јени Чамија се отпочна првата фаза на реконструкција и адаптација на галерискиот простор во Јени Чамија. Тоа е еден доста значаен проект. Потоа реконструкција на архитектонското зајакнување и реставрација на фреско живописот во црквата во Свети Ѓоргија во село Курбиново, доста значаен споменик од 12 век. Потоа обновување, реконструкција на архитектурата на спомен куќата на татарчеви во Ресен, тоа ќе биде наш проект. Потоа перманентните археолошки истражувања во Хераклеја Линкестис, па понатаму имаме постојани
изложбени активности во, во магазата и оние изложбени, изложбени проекти поврзани со музејската дејност во нашата институција, кои што посетителите ќе можат да ги следат веќе од април месец натаму. Исто така, морам да кажам дека имаме голем број активности поврзани со заштитата на културното наследство, она што го поседуваме како културно наследство и збогатување на постојаната музејска поставка што ја имаме. Благодарам еве за ова кусо интервју, меѓутоа верувам значајно по повод денешниот ден, односно овој јубилеј што го славите како музеј, во друга прилика повеќе ќе разговараме. Благодарам.